Да, не ја пропуштајте и денешната тековна телевизиска програма на Телма. Сите убави филмски серијали и наслови ќе имате прилика и денес да ги погледнете. Веднаш по нашата програма ќе следува уште едно убаво издание епизода на Телма амбуланта со нашите медицински лица. Марија ќе ве очекува за кусо време. Пред официјално да преминеме за здравите навики со Јосиф, веќе споделив исклучителна ќе ми биде однака баш и прилика денес да ви ги представам овие фантастични мои пријатели од сега па натаму и соговорници, еден убав тандем кој што ќе ви представи за или ќе ги буквално ќе си каже во своји зборови на каков начин апсолутно мислам дека кога се работи со почит, солидарност и отвореност може да се спакува едно добро убаво училиште и буквално да не се грижите. Од градинка до гимназија ќе кажат едно убаво спакувано образование за секое дете, на што и каде да појдете потоа во светот да си биде нели со признаена диплома. Да, ќе почетам уште еднаш вредностите на кои што се учат децата што се образуваат во француското интернационално училиште ЕФИС, образовна институција која што нуди современо образование и дипломи кои што се признаени во целиот свет, овозможува во мали групи поврзување на училишниот успех во развојот на самостојна работа и крајната цел е да се оформат тие идни о наши одговорни возрастни лица. Здравје Боже. Во студиото уште еднаш I pronouncing well, Пјер Жименес and Бијана Зашаровска-Кракутовска во нашата студио. Officially welcome and greetings from all our team here. Merci. Супер, Бијана, ви благодарам и вам. Денеска ќе се обидеме, вие ќе го преведете и секако Пиер тоа што има да сподели за училиштето. Верувам дека интересно вие можеби нели и годината се адаптиравте нели со оваа настава и можеби меѓу првите нели училишта кои што ете донеса вакви убави навики. Училишната година завршува така што е чисто да ги споделиме можеби првите искуства од веќе се надеваме и годината која што даде еден фин предизвик за многумина. L'année scolaire se termine bientôt. Pourriez-vous nous dire vos appréciations sur cette année difficile que, espérons, ne se répétera plus jamais? Moi, c'est ma première année en Macédoine et pour le moment, c'est une très bonne expérience. Le début d'année a été très difficile étant donné qu'il a fallu se mettre en place à l'école internationale française. За мене ова е прва година во Македонија и можам да кажам дека на почетокот беше малку тешко да се почне годината во тие нели специфични услови. Nous avons mis en place un protocole très strict par rapport au Covid. Ние воспоставивме еден доста ригорозен ковид да речам систем, протокол во училиштето. Et ce protocole nous a permis de rester ouvert toute l'année sans fermeture avec très peu de cas de Covid à l'école. И овој протокол ни овозможи да останеме отворени целата година нели за време на оваа пандемија. Bien sûr, on espère que l'année prochaine on pourra reprendre normalement l'école. И секако се надеваме дека наредната учебна година ќе си почнеме со нормални часови, со присуство, целосно присуство. Ќе се вратиме на нашите традиционални убави навики. Nous allons donc revenir vers nos horaires traditionnels à l'école. Voilà, on espère. Да, се надеваме. Едноставно ли беше да се адаптираат сите програмите и тоа ми се допадна кај вас што сепак ајде вака позитивно ќе кажам, не попустили сте целосно да се дигитализира, нели? Убаво е да ги имаат децата тие стари навики каде што ќе може да си го искористат својот потенцијал, нели? Est-ce que c'était facile d'adapter le programme et aussi ce point de une éducation complètement numérique? Moi, je suis plutôt pour une éducation classique. Qu'est-ce que vous en pensez? Pour le premier point, les programmes, on les a quand même gardés. On a gardé nos exigences à l'école française internationale de Skopje pour garder avoir des objectifs d'excellence pour nos élèves. Ние во француското интернационално училиште во Скопје сепак ги задржавме нашите критериуми и доста сме изискателни, значи истото барање остана кон учениците. On a dû adapter notre enseignement puisque les élèves doivent être séparés. Il y avait le port du masque qui a créé quelques contraintes, mais on a quand même gardé ces mêmes programmes. Секако имаше физичка адаптација, значи учениците требаше да имаат растојание едни од други, нели, тоа што се бара, да се носат маски од прво оделение нагоре, тоа да. En ce qui concerne la digitalisation du travail, c'est vrai que c'est un problème qui s'est posé un petit peu cette année.
Што се однесува до дигитализацијата во работата, секако тој проблем се наметна годинава. Il est quand même important, c'est vrai que la numérisation est importante à l'heure actuelle, mais il est quand même important de continuer à écrire, de continuer à avoir des vrais livres. Секако можам да кажам дека дигитализацијата стана актуелна, меѓутоа многу е важно да се пишува и да се имаат вистински книги пред себе. That's the right thing. Après, je pense quand même que ça reste un faux problème, cette histoire de numérisation. Le principal, c'est la façon dont on va utiliser les outils avec les élèves et comment on va les adapter pour les élèves. Јас мислам дека сепак ова е како еден лажен наметнат проблем оваа дигитализација, бидејќи најважно е како ќе се предава, нели, и како ќе му се приде на ученикот. Voilà, si on utilise que des livres mal ou que de la numérisation mal, on n'aura pas un objectif d'excellence. Ако употребуваме само книги без дигитализација или дигитализација без книги, значи нема да дојдеме до добар резултат. L'objectif, c'est de choisir les bons documents, qu'ils soient papier ou numériques, pour avoir des objectifs d'excellence, ce qu'on fait à l'École internationale française de Целта Skopje. е да се употребат и добри книги, и добри, да речем, учебници или друг материјал дигитализиран, Ясно. и да се цели нели кон извонредност на квалитетот на учениците. Сега не можеме да го игнорираме нели фактот дека ги имаме и придобивките и бенефитите од самата дигитализација, ако треба да ги истакнеме можеби позитивните страни, би биле? Quels sont les côtés positifs d'une digitalisation? Il est important pour l'avenir de savoir utiliser tout ce qui est numérique. За уиднина важно е се што е дигитално ученикот да знае да го употребува. De plus en plus, les adultes, vous, moi et dans n'importe quel travail, on utilise des ordinateurs, on utilise beaucoup de compétences numériques et ça va continuer. Ние, нели, возрастните се повеќе и повеќе за нашата работа употребуваме многу дигитализација, компјутери, можеби и други помагала електронски. Par contre, il est important de savoir les bases, savoir utiliser aussi des livres, s'orienter sur une page, savoir écrire, etc. Ça reste indispensable puisque il y a des choses qu'on ne peut pas faire avec les ordinateurs tout le temps. Но важно е да се вратиме на основата, а основата се книгите, да знаеме дека кога читаме книга, можеме, нели, кога ќе се вратиме да видиме на која страна сме застанале. Тоа е многу важно, значи да не се заборави основата. И мирисот на книга, меѓу другото. Et quand on sent le livre. Aussi, évidemment. En plus, le fait d'écrire, organiser sa page, etc., ce qu'on structure sur la feuille, ça nous permet aussi de nous structurer dans la tête. Бидејќи пишувањето за помалата возраст зборувам, самото пишување ја структурира нашата мисла и нашата личност. Après, bien sûr, il y a tout le plaisir du livre, etc. Ça, c'est encore autre chose. Задоволството од читање, но тоа е секако и нешто друго. Јасно. Има многу убави карактеристики кои што, нели, ги добиваме и да не кажеме пак предности во традиционалниот начин на учењето, и драго ми е што Пјере сподели дека сепак ќе се продолжи да се гае, нели, истиот однос помеѓу детето, книгата и пишувањето. Меѓутоа, тој изод камерите ми спомена Пјер дека неколку години веќе е во Скопје со своето семејство, му се допаѓа Скопје, што ми е драго, меѓутоа, ако треба да се направи сега во моментот паралела, бидејќи има доста веќе забратимени градови, земји во светот кои што, нели, се отвораат училишта кај нас, ние наши така натаму, и се случува, да речеме, нели, таа интеракција и синергија на катарза која што правиме со образовните системи помеѓу светот. Така што би сакал да прашам за паралелата помеѓу, да речеме, во моментот како образовниот систем е во моментот, нели, во Франција. Donc, vous êtes plusieurs années ici et je me permets de vous demander de faire une parallèle entre le système français et le système macédonien. Alors, je ne connais pas encore très bien le système macédonien. Јас не го познавам добро македонскиот образовен систем. De ce que je vois, évidemment, la Macédoine comme la France a un objectif de tirer le meilleur de ses enfants et de les conduire à des adultes responsables. Од она што го слушам, и Македонија како и Франција се труди да го извлече најдоброто од нејзините ученици. Un des gros points de différence sur l'école maternelle en France.
Една од најважните работи за градинките, т.е. предшколското образование во Франција. En France, l'école est obligatoire à partir de 3 ans et nous avons des programmes créés par l'éducation nationale à partir de 3 ans. Je sais qu'en Macédoine, la maternelle ressemble plutôt à une garderie, même s'il y a un peu de travail. En maternelle, on suit des programmes de travail pour les préparer à l'avenir dès le plus jeune âge. Значи, за разлика од Македонија, во Франција градинката е задолжителна од 3 години и без исклучок, без исклучок од 3 години мора да се појде во градинка, значи тоа е правилото. И сега друга карактеристика е што Министерството за образование на Франција спрема програми кои почнуваат од 3 години и тие програми се важни бидејќи потоа прво оделение се надоврзува на веќе акумулираниот педагошки багаж од мала, средна и голема група. Нешто што е слично адаптирано, да речеме, и во училиште ТЕФИС, да речеме, нели? Затоа велите од градинка до гимназија како еден цел процес. Да, еве, јас би можела да одговорам, бидејќи јас сум долго години во самото училиште. Да, градинката е подготовка за прво оделение, меѓутоа многу успешна подготовка, бидејќи децата успеваат, значи пред да дојдат во прво оделение веќе да се описменат, да прочитаат едно текстче од 3 реда и исто така пишуваат ракописно, а препознаваат печатно. И сето тоа е преку игра. Една од карактеристиките на францускиот образовен систем што уште од мали нозе, значи кога ќе влезат во градинка, се до голема група, во исто време учат и да зборуваат и да пишуваат. Двата јазика, пишувањето и зборувањето, не се делат. Колку интересно. И претпоставам дека без пресија и притисок и двете ги даваат резултатите. Да, без пресија, повеќе со игра, со мали вежби, секако сето тоа обмислено. Па тоа мислам дека е единствениот начин, Билјана, кој што може да допре некако до суштината кај децата. Така е. J'ai pris un peu la liberté, juste само малку да објаснам, j'ai pris un peu la liberté d'expliquer que en France on enseigne en parallèle la langue parlée, la langue écrite concernant l'école maternelle et c'est un point très fort de l'éducation française. Tout à fait. Après, sur le reste de l'enseignement, voilà, en France, on a un suivi vraiment de la petite section de maternelle à 3 ans jusqu'au lycée et même après le bac. Значи, што се однесува до оценувањето, да, се врши, значи, следење педагошко на децата и во градинката и тоа потоа продолжува се до gymnasia, до завршното оделение. Pardon. Et les écoles françaises comme la nôtre sont présentes partout dans le monde. C'est-à-dire qu'on a quelques enfants d'expatriés qui font leur scolarité en partie ici. S'ils partent à l'étranger, ils sont sûrs de trouver une autre école française qui suivra exactement le même programme. И една од главните карактеристики на францускиот образовен систем е дека тој постои во Франција и надвор од Франција. Има околу 360 и нешто школи надвор од Франција. Нашето училиште во Скопје е дел од тие школи и е интересно што, да речеме, има французи, па и други странци, кои што кога ќе дојдат кај нас, без проблем можат да отидат во друго француско училиште, бидејќи програмата е секаде иста. Интернационална и тоа е предноста, можеби, што носи. Тоа е една од најголемите предности, но секако би додала има и други предности. Тоа се, да речам, основите на францускиот образовен систем, слобода, еднаквост, братство и најголемата придобивка е сочувството кон другиот, заедничката работа. Затоа тие неколку убави 4 епитети кои што ги споделив го опишуваат, нели, и самото училиште, генерално би рекол самиот образовен систем кој што, нели, адаптиран тука. Некаде конкретно би сакал само да прашам колку едноставно беше, да речеме, и вие Билјана како професор дел од, нели, тој мозаик да предавате на учениците на ваков начин, сепак со оглед на тоа дека сте просветен работник, а сте ги фатили убавите традиционални вредности, нели, како даскал, да речеме, нели? Да. А сега треба да се адаптирате во една поинаква енергија, руо, бидејќи сепак мислам дека она што го доживаме вака како есенција не може да биде толку, нели, добро заменето дигитално. Така. Па и јас исто, нели, како вас и како Пиер го делам мислењето дека треба да има дигитализација, но тоа да биде умерено и да се знае точно, нели, дека сепак книгата и пишувањето ја структурираат личноста на ученикот и тоа до подолги години. Колку еден ученик поструктурирано и поубаво пишува, толку неговата личност е посредена понатаму во животот. Така да не треба да се заборават тие основни вредности во образованието. Инаку јас како професор открив во Француското интернационално училиште еден сосема нов свет
свет каде што многу се посветува внимание на уметноста, на уметничкото изразување на учениците, особено од градинката. Да речеме, уметноста се предава многу како, да речеме, еден ученик твори како некој автор. И на тој начин и така се оценува и така се учи уметноста. Правиш како некој друг, а потоа ја учиш уметноста и ја присвојуваш. Кој знае колкава е сатисфакција и за вас и за Пиер, да речеме, како директор на училиштето, да знаете вистински да го дадете патоказот на дете, или баш да му го покажете правецот во кој што го гледате и го лоцирате талентот. Donc le plaisir est sûrement énorme de faire partie d'une telle école qui vraiment a des valeurs essentielles de l'éducation française comme égalité, fraternité. Bien sûr, faire partie déjà de l'éducation nationale française dans des conditions comme on a à l'école française de Skopje, c'est vraiment un plaisir. Nos élèves sont dans des conditions optimales, on a des classes à 15 élèves maximum. Секако големо задоволство е да се биде во Француското интернационално училиште, кој е дел од тој француски образовен систем, и да се предава на помали групи на ученици. Кај нас групите се некаде до оделенијата или групите се до 15 ученика, што ни дозволува да работиме со индивидуално со децата, што е многу важно. Et un des points positifs de l'éducation française, c'est toute la culture française, la façon de penser, comme disait Voltaire, je ne suis pas d'accord avec ce que tu dis, mais je me battrai jusqu'à la mort pour que tu puisses le dire. Секако и начинот на кој се предава, нели, целата француска цивилизација, и би го цитирал Волтер, кој вика: јас не се сложувам со тоа што го кажуваш, но до смрт ќе се борам секој да го слушне тоа што го кажуваш. Колку го интересно кажано. За крај јас би сакал да, за оние кои што има, нели, интерес да уживаат во еден ваков убав образовен културен систем, и кој ќе биде советот меѓу другото и од вас двајца, зашто да не? Кај да лоцираат меѓу другото? Pour terminer, un petit conseil, comment vous retrouver Alors, vous pouvez nous suivre sur Facebook, Instagram, sur le site de l'EFIS. Може да не следите со помош на нашата веб страна, таму има, значи, линкови кон нашата Facebook страна, кон Instagram, кон YouTube каналот. Et bien sûr, après, vous pouvez nous contacter pour prendre rendez-vous, visiter l'école. И секако може да не контактирате, да не посетите, да закажеме дури и попладнен или состанок, секако. Одлично. Merci beaucoup. Merci. Благодарам. It was so nice to meet you, Pierre. Nice to meet you too. Исто така. Ви благодарам и на вас. Уште еднаш ќе ве посетиме и ви благодарам за одвоено време. Да представиме секако и нели удобноста на ова време, меѓутоа повторно некако да не вратите на главите традиционални корени. По продолжение, Јосиф Дамјанов ќе ни ја најави и секако на негова препознатлива рубрика, неговите одговори ќе имате прилика да си ги слушнете, оние барем кои што ги поставите.